поздрав од прекрасниот објект во Старата Скопска чаршија од Чифте Авнаман. Денешен наш соговорник е Ана Франговска, виш кустос во Националната галерија на Македонија. Се наоѓаме сред изложбата која што навистина во светски рамки можеше да се види на Венециското биенале минатата година и еве сега достапна за нашата публика. Така е, добро утро до гледачите на Македонската радиотелевизија и навистина представува задоволство и голема одговорност кога нешто што веќе постигнало светски успех го презентираш пред својата локална публика, бидејќи очекувањата се секогаш поголеми, критиката уште поголема, така да навистина и одговорноста е поголема, но со оглед на фактот што изложбата веќе е отворена за публиката само некои 4-5 дена, предизвикува невиден интерес кај публиката, што укажува уште еднаш, го потврдува квалитетот и достигнувањата и одличната идеја концептуално која што стои позади проектот Landscape Experience или пейсажно искуство на Роберт Јанкуловски и Моника Мотевска. Пейсажно искуство кое што навистина, како велиме, во јавноста се доби едно мнение демне меѓу доброто и злото и навистина со оваа тематика допреа до секого. Верувам дека секој кој што ќе ја погледне оваа изложба и што ја погледнале во Венеција, па и на социјалните мрежи имаше многу коментари. Навистина треба, како велиме, сите малку да се подосвестиме и да бидеме по-совесни и по-свесни за сите наши постапки. Па дефинитивно самиот наслов пейсажно искуство всушност зад себе ја крие приказната или историјата на сите ранете пейсажи. А всушност тука е баналноста на злото и сите оние намерни и ненамерни зла кои што ние ги нанесуваме на природата, а преку природата и на самите себе си. Всушност зборува за утопијата на екзистенцијата, за тоа колку ние самите си нанесуваме зло свесно или несвесно и дека треба крајно време више да се свестиме. И овој проект е всушност еден крик, една јавна реакција за болката која што всушност секој од нас ја носи скриено, меѓутоа треба малку поорганизирано, треба малку посистемски, треба малку поконцентрирано да реагираме на сите овие малформации кои што се случуваат во нашето секојдневие, бидејќи доколку продолжиме со ова темпо да уништуваме природата, навистина не ни се пишува славна иднина и некаква нели оптимистичка иднина, затоа за доброто на идните генерации треба да се престане со сите уништувања, со сите војни, со сите тактички манипулации со природата. Така да чинам дека ова е една универзална тематика која што допира до секого. Иако да речам кадрите и фотографиите кои што се снимени се доста локално, нели фокусирани, тоа се све предели кои што се наоѓаат во нашата земја. Меѓутоа, самиот локален релатив не дозволува да бидеме затворени во таа стигма на границите на нашата држава, бидејќи тематиката, како што реков, е толку глобална, толку општо проширена, што вакви ранети пейсажи се наоѓаат насекаде низ светот. И токму затоа, заради сите тие безумни војни, и физички, и психички, и ментални, и хемиски, ова е една тематика која што допре до секој еден посетител и на нашиот павилјон на 59-тото Венециско биенале, а секако и овде во прекрасниот објект на Чифте Авнаман. Така, убаво кажавте, тоа е еден сегмент од таа глобализација која што има силна порака, навистина Роберт и Моника направија, морам да кажам, бум во јавноста со овие големи пораки, иако се од една мала држава. Ана Франговска, сакам да го искористам вашето искуство, вашето присуство тука и вашето искуство, нормално, долгогодишно. Верувам дека оваа година имате доста проекти, што можеме да погледнеме, што ќе подготвувате, можеби се многу, да ги истакнеме оние поважените. Па, во мојата програмска активност во галеријата годинава спремам некои 4 поголеми проекти, помеѓу кои е секако голема репрезентативна изложба на маестро Симон Шемов, чие творештво не сме го виделе пред јавноста, па чинам дека од последната изложба која исто така јас ме организирав во мултимедијалниот центар Мала станица пред 10 години,
Станува збор за презентација на најрецентното, најновото творештво, кое што Шемов го има изработено во изминатата деценија, кое на некој начин всушност прави едно заобиколување на неговиот творечки циклус со црпење на идеи и информации кои што всушност и тематики кои го преокупирале неговото творештво уште во самите почетоци. Така да тоа е еден циклус кој што навистина покажува убав пат на уметничката креација, се занимава со космологијата, со прашањата нели на планетите, на звездите, на универзумите. И чинам дека оваа изложба ќе предизвика особен интерес кај јавноста, бидејќи навистина укажува како едно значајно и потврдено уметничко кредо се уште наоѓа инспирација и да биде актуелен и да биде во дослух со случувањата во општеството. Временски и генерално. И просторно каде? Временски во септември се случува во Даут Пашиниот амам. Тоа е проект кој што го работам во соработка со почитувањата Сонја Абаџиева. Значи, ние две ќе, да речам, диригираме со убавиот материјал кој што ни го подготви маестра Симон Шемов. Потоа подготвуваме уште две, да речам, порецентни изложби. Најновото творештво на Томе Аџиевски, на нашиот познат скулптор од таа средна генерација македонски скулптори кои што прават свој пресврт во 90-тите на македонската ликовна сцена. Станува збор на некој начин за враќање кон материјалната форма, кон скулптуралната форма кај Томе Аџиевски. И проект исто така најнов на Гоце Наневски, во кој што се наоѓаат некакви си нови технолошко, медиумски истражувања кои што ги прави Гоце Наневски. И двата проекти на Томе и на Гоце ќе се случуваат во овој објект, во прекрасниот објект на Чифте амамот. И за во Мала Станица подготвуваме една заедничка изложба со професорот Ивица Джепаровски. Тоа е едно продолжување на еден циклус проекти кои што ги започнавме, чинам, уште пред да почне короната, пред 4 години, но некако со короната се запре. Тој проект генерално носеше наслов од поинаков дискурс и каневме професионалци од различни други области кои што ќе измислат некаква тема и ќе разработуваат таа тема врз колекцијата на Националната галерија на Македонија, затоа што со поинаква визура и со поинаков пристап и методологија пристапуваат и кон селекцијата и кон детерминација на дадената тема. Едно од тие беше и со Владимир Мартиновски Мустакли. Чинам дека таа исто беше доста позната и призната изложба во јавноста. Годинава со професор Джепаровски ќе работиме на тематика врзана со екологијата, со флората и со фауната. Повторно, нели, во дослух со актуелните тематики кои што во последните години, сакале или не, се дел од нашето секојдневие, така да таа изложба ќе биде поставена во Мала Станица. Морам да признам прво од уметнички аспект големи имиња, не ги запоставиме нормално преостанатите сите што ќе се представуваат во сите објекти на Националната галерија, меѓутоа ова што ќе го работите навистина буди и многу креативност, верувам и многу работа. Ви посакувам успешна работа, ви благодарам за вклучувањето во утринската програма и се гледаме во следна прилика. Ви благодарам за вашиот голем интерес секогаш за случувањата во нашата институција и верувам дека со секој наш проект докажуваме дека сме дел од крвотокот на културните и уметнички случувања во градот. Благодарам уште еднаш.